Комуналното претпријатие Водовод ја реализираше набавката на нова комбинирана градежна машина ровокопач. Од сопствените средства потроши околу 3 милиони и 600 илјади денари. Проширувањето на возниот парк се најавуваше уште пред почетокот на годината, а тоа треба да обезбеди подобрување на условите за работа и поквалитетни услуги во одржувањето на инфраструктурата во општината. По завршувањето на тендерската постапка и изборот на најповолниот понудувач, во кругот на стопанскиот двор на Водовод веќе пристигна новата градежна машина. Според техничката спецификација во тендерската постапка, таа има работна зафатнина на моторот од над 4000 сантиметри кубни и има можност за утовар на тежина до 3 тони и максимална длабочина на копање од 6 метри. Со набавката на комбинираната градежна машина ќе се намалат и трошоците во одржувањето на постојната механизација, а во исто време ќе се обезбеди побрзо, поредовно и поажурно завршување на секојдневните работни обврски. Последен пат ваква машина вредна 77.000 евра беше набавена пред 4 години, а рокот на нејзиното отплаќање беше 3 години. Тогашниот ровокопач беше набавен како дел од обврските на општина Кочани во рамки на проектот за изградба на пречистителна станица за отпадни води.